На мое големо задоволство. Денеска сме на гости во општината Сарај. Зашто баш тука? Останете до крај. Здраво. Здраво, Анастасија. Здраво, Анастасија. Здраво. Здраво. Јас се викам Анастасија, ви благодарам многу за поканата, дека денес можам да моите гледачи, да им ја објаснам малку повеќе вашата општина. Мило ми е, Анастасија, што сте овде во општина Сарај, како добар промотор на нашата држава, на нашиот главен град, но секако и на општина Сарај ќе биде големо задоволство и за нас што сте тука. Дали ќе може да ми раскажете малку повеќе за матка? Анастасија, па матка е една од ретките убавини не само во нашиот главен град, односно држава, но бидејќи матка ја посетуваат многу туристи од не само од Европа, него и пошироко, имајќи предвид убавините на матка, таму се случуваат европските кајакарски првенства и вид многу други првенства што се организираат во кајакарството. Таму е пештерата Врело, доаѓаат нуркачи целиот свет. Има други моменти кои се многу битни, кои треба заедно со градот и со владата да ја подигнеме уште на повисоко ниво, иначе предвид флората и фауната што се наоѓа таму. Во матка има и гидроцентралата, кај што се произведува фактички струја. Толку многу туристи доаѓаат, тоа е најдобар показател дека е една од ретките убавини и ми е мило што зборуваме токму за матка, бидејќи реално вреди. Да, така е. Дали има тука во вашата општина некои убави други туристички места што може да се посетат? Па има и други. Мене ми е многу мило што сум имал можност и клиника да ве слушам на YouTube на германски јазик, како со вашите другари, пријатели им раскажувате за матка и ве обратувам и за други места да направите такви емисии, бидејќи реално вреди да покажеме дека во нашата држава има добри места, но секако има. Во територијата на општина Сарај целиот град се снабдува со вода, која се наоѓа во населеното место Рашче. Паркот во Сарај, фактички кањонот се поврзува освен со рекреативниот парк во Сарај со реката Треска, кај што у средина е некаде и езерото Треска, кај што општината заедно со другите институции планира да направи една да го заживее тој крај и да биде уште поубаво од како било. Мене ме интересира малку повеќе околу вашата работа. Дали ќе може да ми кажете како изгледа еден ваш работен ден? Еден работен ден е континуитет на претходните денови, но исто така и на наредните кои следуваат, имајќи предвид дека се поврзуваат нештата. Има денови кои се подинамични, но стандартно има и стандартни денови во текови, така условно да кажам, но реално има секогаш обврски со мојот тим, со администрацијата, со училиштата, со проекти кои се занимаваме, ги следиме тока и се, за да можеме да реализираме. Фактички, еден ден работа не исполнува повеќе, за да можеме сите во екипа, во тим, да може да создадеме некоја нова идеја, реализирање на нов проект. Тоа е нашиот работен ден, фактички близко до граѓаните и за граѓаните да им слушаме. Така е. Вие како градоначалник, што планирате во иднина за да изгледа вашата општина уште поубаво? Ние планираме во рамките на нашите можности. Ние сакаме сите заеднички со мојот тим нашата општина да биде се поубава, но се трудиме да бидеме реални и сакаме да, освен
ова што сме постигнале, например, што веќе имаме средно училиште, што немало. Има 2 градинки, да изградиме 3-та и 4-та градинка, за да можат да се користат за родителите и децата, да им се најдат како неопходни нешта во денешницата. Водоводни мрежи да изградиме, што градиме во моментов заедно со градот Скопје, канализации, да им понудиме на граѓаните реално подобар начин на живење на животот, и тоа не прави многу да се чувствуваме добро кога реализираме одреден проект. До сега сме реализирали доста, продолжуваме со исто темпо, со иста динамика, да инвестираме во патишта, например, кај што имаме испланирано неколку патишта, еден од нив е и патот во Матка, кој што веруваме дека ќе влијае во зголемување на бројот на туристите. Ви напоменав водоводна мрежа за 7 населени места веќе реализираме, но исто така, истовремено ние одма се подготвуваме за 2 други населени места да извршуваме проект. Една друга река, сува река, која се вика, тоа сега во средине, канале отпадните води, сите таму со се прочистителна станица. Има многу правни субјекти, приватни правни субјекти, кај што заедно со нив успеавме да реализираме и индустријска зона, кај што веќе заживе и има многу компании кои се општо познати не само во градот Скопје и во државата, туку и пошироко во регионот и во Европа, и продолжуваме со подкапацитет да работиме, да се создадат и повеќе можности и околности, за да ги има се повеќе и повеќе. Исто така значаен проект што очекуваме овој период месеци што се пред нас. Да. Езерото Треска што ги спомнав да се ревитализира. Општината е завршила својата работа, но сепак ние сме тука заедно со другите институции и да имаме уште повеќе туристички места. Исто така и паркот Сарај. Во овој период градот Скопје, бидејќи има надлежност, инвестираше многу во паркот Скопје и се повеќе посетен, зборам за рекреативниот парк тука во Сарај. И ако имате време, можеме Анастасија заедно да го посетиме. Без проблем. Има уредени стадиони, се одржува чистотата и моите служби ми дават информации дека и паркот во Сарај се повеќе посетители има. Супер. И заживува благодарение на инвестициите што се направени од страна на градот Скопје. И со тоа фактички се нуди можност да има повеќе посетители и со една заедничка соработка меѓу општината и градот, мислам дека ќе придонесеме уште повеќе да се посети и паркот во Сарај, но секако кога веќе имавте време и моје задоволство ќе биде да прошетам малку, ќе се уверите сам. Може. Мене ме интересира малце повеќе околу вашето детство. Од каде сте родени и каде сте пораснали? Јас сум роден во Глумово, кај што сум пораснал, во село Глумово фактички, кај што сум пораснал и што ден денеска живеам во истото место кај што сум роден и се чувствувам многу добро, многу среќен и реално продолжувам да живеам со моите комши, соседи, соселани, другари, пријатели. Јас знам од моите родители дека порано не постоеле телефони и тие електронски работи. И во тоа време зашто се играле? Истина е дека не постоеле телефони, интернет и така натаму, Да. но сепак беше добро време. Си најдовме начин за играње, фудбал, кошарка, например во парковите и така натаму. И реално, во наше време, ние го чувствуваме како среќно детство. Да. Сега времењата се променија, имаме разбирање и за новото време, но сепак реално бевме многу среќни, не бевме под никаков стрес
не парат на телефон, на интернет и така натаму. Фактички најдовме куп начини како нашето детство да биде како нормално детство и да имаме куп можности како да се занимаваме да играме во спортски терени и така натаму. Реално, среќен период. Да. Мене ме интересира, вие порано кога сте имале 10 години како мене, што сте сакале да бидете кога ќе порастете? А може би 10 годишна возраст е рана возраст, но реално уште кога бев во средно сум сакал да бидам правник. Имајќи предвид, може би влијаело што татко ми е правник и тоа што сакав и успев да станам дипломиран правник и да работам на одреден период на професијата, па после се вклучив во политиката, да водам институции, различни институции, но реално ми помогна многу и професијата како дипломиран правник да... Што било порано вашето хоби што сте имале? Повеќе фудбал сум Да. играл како непрофесионален, вака слободен, со пријателите. Да. Претежно фудбал сум играл повеќе. И други спортови, но фудбал. Фудбал би било како најомиленото нешто. Да, Сте да. го правеле, да. Освен што сум играл и сум гледал порано многу повеќе фудбал отколку А дали имате другари и другарки од вашето детство со кои денеска уште имате комуникација, што се гледате или слушате? Секако и тоа е еден многу добар дел од мојот живот, што денеска имам другари и со кои се слушам, се дружам и од детството, имам средно училиште, имам пето високото образование и пост овој период од работните обврски. Сега не можам да бидам со нив колку што сакам, но сепак наоѓам начин да се дружам со нив од време на време, да се видиме, но секако комуникациите никогаш не престанат. Никогаш. Да. Од општината Сарај се упативме кон канјонот Матка. Матка е едно убаво место каде што секогаш наоѓам време да го посетам. На ова место може да се видат многу манастири и цркви, кои се стари неколку векови. Тука во Матка, на реката Треска, се одржуваат балкански и европски првенства во кајак на брзи води. За Матка велат дека има најубавата стаза за ваков спорт. Но сега мојата желба е да ги посетам пештерите. Никогаш не сум била до таму. Па ова беше добра можност за таква посета. За убавините, додека се возевме, не треба многу да зборувам. Тоа можете сами да го видите какво убаво и мирно место представува езерото Матка. Матка, инаку, е најстарото вештачко езеро во Македонија, кое настанало 1938 година. Во него се влева реката Треска. Возењето до пештерите траеше околу 20 минути. На ова место се наоѓаат повеќе пештери, но од безбедносни причини само една можеше да се посети. Тоа беше пештерата Врело. На почетокот не пречекаа лилјаци. Ама ништо страшно, не се опасни. Но внатре, тоа е вистинска убавина. Веднаш на влезот се наоѓа концертна сала. Така ја викаат. Од левата страна се наоѓаат пишани камења. Навистина интересно. На средина на пештерата се наоѓа една убава камена шишарка, стара повеќе од 2600 години, која е навистина и убава и голема. А на крајот се наоѓа третата сала,
или сала на езерата. Иако внатре беше ладно, сепак вредеше да се посети ова место. Од тука се упативме кон подводната пештера Врело. Врело е подводна пештера, која е најдлабока подводна пештера во Европа, со преку 230 метри длабочина, а е втора во светот. Се надевам дека во брзо време ќе има повторно мерење на длабочината на пештерата. И мислам дека ќе биде најдлабока подводна пештера во целиот свет. Leute, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, würde ich mich sehr über ein kostenloses Like und ein Abo von euch freuen. Bleibt gesund und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss, bis zum nächsten Mal.